Мудро со две фудбалски акции од учебник и една грешка на гостинките од Струмица, ЖФК Кочани стигнаа до најзначајната победа во овогодишното првенство, резултатски изразена со убедливи 3:0. Прво во 12-та минута погоди Виолета Спировска по конфузната игра на Струмичанки во собствениот 16-тник, а потоа го зголеми и водството по школски изведената акција во која Велемајсторски и асистираше Афродита Салихи. Во вториот дел победата ја осигура Кате Милеска, која откако се најде сама пред голманот на гостинките, рутинирано ја пласираше топката во небранетиот дел од голот и го постави конечниот резултат од 3:0. Кочанки можеа да постигнат уште некој гол, но во 3-4 наврати промашуваа 100%ни шанси. Струмичанки недобрата прилика ја имаа во првото водство на Кочанки, меѓутоа Симона Крстанова не успеа да ја помине Чакмаковска во дриблингот во кој непотребно се впушти. По оваа голема победа ЖФК Кочани се одлепи за 3 бода од Тиверија, а на врвот на табелата Друштво и прави екипата на Младости Днина С, која со нови 3 бода од прекинатиот натпревар против Единство во Скопје ќе го изедначи бодовното салдо, но со полоша гол раз.